Социјалдемократскиот сојуз денеска преку пресконференција обелоденуваат скандал на Максим Димитриевски и шеми за станови. ВМРО-ДПМНЕ пак преку реакција ги обвинуваат СДС за зголемените цени на 1500 производи. Општина Куманово е само алатка за остварување на приватните бизнис интереси на градоначалникот Максим Димитриевски и неговиот кум Драган Митевски. По скандалот со продажбата на земјиштето кај поранешен ЧИК, излегува нов сомнителен случај, нов скандал, нова шема со станови вредни околу 140.000 евра. Одиме по ред. Во 2010 година Максим Димитриевски купува 10.000 метри квадратни земјиште за 10.000 евра, односно по 1 евро за квадрат. Еве го документот. Како е можно стан во Куманово од 97 метри квадратни да го добие Димитриевски за само 2500 евра? Преку размена за една четвртина од ливадата купена во 2010 за 1 евро по квадрат. СДС останува на страната на криминалот и корупцијата. СДС единствено на чија страна останува е таа на инкриминираната нивна партиска елита. СДС не го интересира како живее народот. СДС го интересира каде Филипче и Заев ќе ги инвестираат украдените пари. 7 години СДС ја плячкаше државата и го осиромашуваше народот, ги деградираше институциите и ја уништуваше економијата, додека неговата партиска елита се богатеше на грбот на граѓаните. Реагираа од ВМРО-ДПМНЕ.